Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube. Имавме радио, каде што исто беше проект од Erasmus Plus програмата и радиото, каде што одржувавме емисии. Конкретно, ние во секој четврток со Михаила имавме емисија каде што се обидувавме да зборуваме на бугарски. И имавме најразлични теми кои што преку Facebook ни ги пишуваа младите и ни кажуваа зашто тој четврток сакаме да зборуваме. Зборувавме на теми за спорт, зборувавме на теми за патувања, зборувавме на теми за филмови, зборувавме за многу табу теми кои што ги имаме меѓу младата популација, зборувавме за теми за лажни вести. Така што секој четврток јас и Михаила водевме емисија каде што навистина се обидувавме да збориме на бугарски. А контактна беше емисијата или вие си спремавте некоја сценарио и така? Имаше јавувања на гости? Емисијата се викаше Бугарски четврци. Емисијата се викаше Бугарски четврци. Да, мислам дека сега од ЦЕИ пиша некој коментар, ама не го гледам. Председателка на ЦЕИ организацијата каде што бевме е прекрасната Красимира, која што ни даде многу можности на мене и на Михаила. И во таа емисија ние можевме да си поканиме и гости. Мене првиот гостин ми беше еден љубител на тенис и професионален тренер по тенис. И конкретно со него зборувавме за Новак Джокович, за Роджер Федерер, за сите случувања во тенисот во тој период. И поканувавме млади луѓе од музичкото училиште во Стара Загора, дечиња од други училишта, и зборувавме на многу интересни теми. Конкретно немаше јавувања, телефонски јавувања, ама секое прашање можеше да се постави преку Facebook страница која што има радио.